Изборната кампања за претседателските избори Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ја започна со повик до граѓаните да бидат дел од митингот кој утре вечер ќе се одржи во Штип. Денес преку пресконференција претставници од граѓански здруженија повикуваа за поддршка на кандидатот за претседател од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија Стево Пендаровски на претстојните претседателски избори, кој утре вечер ќе се обрати пред штипјани. Велат дека овој митинг е втор промотивен митинг, а првиот се одржа во вторникот во Скопје. Дозволете ми преку вас да упатам повик до сите граѓани на Штип и пошироко да присуствуваат на вториот промотивен митинг на претседателот на сите граѓани на Република Македонија, другарот Стево. Да дадеме поддршка на сегашниот и идниот претседател на сите граѓани на Република Македонија, другарот Стево Пендаровски. Промотивниот митинг ќе се одржи утре, петок, во 20 часот на плоштадот Слобода во Штип. Да живее Македонија! За нашиот Стево! Утрешниот митинг ќе се реализира на плоштадот Слобода во Штип во 20 часот. Претходно митинг на Пендаровски е закажан во Пробиштип со почеток од 18 часот и 30 минути и во Карбинци со почеток од 17 часот и 30 минути.